Детската представа Алиса во земјата на чудата ја доживеа својата премиера. Синоќа пред кочанци кои што ја наполнија салата на Центарот за култура Бели Мугри, беше одиграна од страна на 40 актери, членови на Драмското детско студио и на балетската група кои што работат во Центарот за култура. Представата е во режија на Кристина Атанасова Арсова, додека кореографијата и сценографијата за представата ја направи Андријана Андриева. Алиса во земјата на чудата беше представа која што овој пат понуди поинаков сценски израз. Истата започна во градскиот парк, а преку поставениот тунел продолжи да се игра на сцената на Центарот за култура. Салата беше исполнета до последното место, што ретко се забележува на театарска представа во Кочани. Тоа може би е знак дека публиката повторно се враќа во театарот. И самите актери задоволни од изведената премиера. Представата ја подготвуваме, мислам, од септември месец. Okay. Јас како Алиса лично сум многу задоволна од представата и од улогата и од сите членови, почнувајќи од најмалите па до најголемите во представата. Во годинешната представа акцентот беше ставен на играта и музиката, всушност ова беше еден мюзикл во кој што учествува голем број на актери, како што веќе кажав, од најмали до најголем. Во оваа представа го играв нараторот, она кој што ја водише почетокот на представата, кој што ја најави влезот во таа чудесна земја, нели, каде што Алиса потоа влегува во земјата на чудата. И сум многу задоволен како помина ова премиерно издание на оваа представа, затоа што на младите, нели, нашата најдрага публика, ја успеавме да направиме да има насмевка на нивните лица, да бидат задоволни и едноставно ова 40 на минути да ги поминат во едно пријатно расположение заедно со нас. Представата Алиса во земјата на чудото е всушност дел од работата на Драмското студио пред Центарот за култура, откаде што беа изведени во континуитет и представите Петар Пан, Народниот раскажувач и други. Според најавите, представата ќе биде одиграна уште неколку пати во Кочани, но и во Виница, Штип и Скопје. Представата Алиса во земјата на чудото е проект на Кочанскиот Центар за култура, финансиски подржан од Министерството за култура.